Големата градежна офанзива во Виница, која започна летово, влегува во финална фаза. Завршена е изградбата на мултикултурниот центар, индустриската зона, асфалтирани се неколку улици во градот, а во моментот интензивно се работи на изградбата на атмосферската и фекална канализација, која треба да финишира за околу еден месец. Во општина Виница се работи на повеќе проекти. Во тек е изградбата на атмосферската канализација, која е веќе во поодмината фаза. Очекуваме за месец дена да бидат завршени овие активности. Исто така, во моментот се гради канализациона мрежа во село Лески. Се работи на реконструкција на потесниот цевовод во општина Виница. Завршивме со изградбата на мултикултурниот центар. Исто така, во моментот се асфалтираат и улиците кои што се во програмата на општина Виница. Се заврши асфалтирањето на улицата Тошо Арсов, се асфалтира една улица од 300 метри во село Пеклан и потоа следува асфалтирање на патниот правец Виница село Јакимово во должина од 1 километар и 100 метри со проширување на коловозот. Завршивме со изградбата на инфраструктурната мрежа во новата индустриска зона, веќе таму се градат неколку капацитета, еве и австриската компанија отпочна со градба на фабриката. Така, сѐ на сѐ една широка градежна активност во Виница при крајот на градежната сезона и почетокот на зимата. Следен поголем проект во општина Виница е изградбата на новата ТИРС зона, која ќе биде поле за привлекување странски инвестиции. Новата технолошко-индустриска развојна зона ќе биде изградена во местноста Поповец, 5 километри од градот, а ќе се простире на површина од 20 хектари. За изградба на првиот дел од зоната обезбедени се средства во висина од 500